Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Ако денот се познава по утрото, ни предстои успешна сезона. Хотелските капацитети во регионов исполнети за првомајските празници. Градоначалникот на Вевчани ги соопшти проектите на кои што работи општината и преку кои ќе покаже дека Вевчани е една од најуспешните општини. Општинските инспекцијски служби од денеска ќе вршат засилена контрола за проверка на начинот и условите под кои што се поставува урбаната опрема. Новата фонтана која што ќе го краси Мариот площад во близина на музичкото училиште ќе биде обложена со мозаична декорација. Холандскиот Црвен крст ни донираше специализирано амбулантно возило. 30 април, меѓународен ден на джез музиката прогласен од страна на УНЕСКО. Во дневникот на О2 разговараме со најпознатиот охридски македонски джез музичар Владимир Василевски Четкар. Во дневников и избор на вестите од светот и спортот, како и за фестивалот кој што се организира во Охрид по повод празникот 1 мај, трак енд рол во организација на Вектор Бенд. Гледајте на. За првомајските празници исполнети хотелските капацитети во Охрид и Струга. Холандскиот Црвен крст донираше специјално амбулантно возило. Во Москва презентирано новото руско оружје на првата пробна парада. Се оствари очекувањата и предвидувањата на хотелиерите за исполнување на хотелските капацитети за Великденските празници. Подпредседателот на Хотелската асоциација на Македонија и менаџерот на хотелот Dream Крсте Блажевски вели дека и за првомајските празници очекуваат слична исполнетост на охридските и струшките хотели. Од туристичката агенција Venus Travel вела дека најмногу гости се очекуваат од соседните земји. Помала исполнетост на охридските и струшки хотели за Великденските празници. Остварени беа нашите очекувања за 50-70% пополнетост, која е резултат на помалиот број на туристи од соседна Грција како резултат на нивната финансиска состојба, вели подпредседателот на Хотам и менаџер на хотел Dream Крсте Блажевски. Тој додава дека очекува слични исполнетости за првомајските празници. Имаме исполнетост од прилика околу 70% зборувам, нели, во просек. Подготовките за на сите хотели се при крај. Спремни сме да ги причекаме гостите. Малце ни е краток периодот на пролет, да кажам, затоа што многу брзо од зимска сезона преминавме во пролетна сезона и почнуваме со гости исто така по првомајските празници. Како редовни гостини доаѓаат холанѓаните по првомајските празници кои престојуваат тука во периодите на месеците до октомври, додаде Блажевски. Драгана Ристевска, директор на агенцијата Venus Travel, вели дека постои заинтересираност на туристите за првомајските празници да ги поминат во Охрид. Заинтересираност за гости од надвор за првомајските празници има. Имаме посетители од Турција, имаме посетители од Албанија, имаме посетители од Србија, Бугарија. Значи им. Продолжениот викенд за одредени граѓани одат во прилог на очекувањата на туристичките работници за добра посетеност на Охрид од домашни туристи за престојните првомајски празници. Вевчани е општина која што денеска работи со позитивна сметка и реализирани повеќе проекти, а за наредните две години ќе се реализираат уште повеќе. Ски центарот на Јабланица ќе биде најголемата инвестиција, изградба на нова училишна зграда, спортска сала, обиколница, црква, велосипедска патика и развој на туризмот се само дел од она што Вевчани денес може да се пофали. Проектите продолжуваат и во наредните две години. Од општина со 4 задолжени буџети со долг од над 32 милиони денари, општина Вевчани станува една од најуспешните општини во нашата држава. Денес општината нема никаков долг и работи со позитивна сметка, реализирани многу проекти, како еден од позначајните објекти беше изградбата на нова училишна зграда која на учениците во Вевчани има возможни пристојни услови за школување. Изградбата чинеше 1 милион и 200 илјади евра. А децата веќе 8 години учеа во вистина лоши, прелоши услови, да кажам, овде во општинската зграда, во простори од 12 квадрати, во еден тоалет одеа 260 деца. Значи, една цела генерација од 8 години завршија тука во општинската зграда.
Во наредниве две години предстојат уште проекти за кои Вевчаник работи со несмалено темпо. За десетина дена ќе биде пуштена во употреба и спортската сала со капацитет од 500 седишта, која е една од поголемите вакви спортски објекти во нашата држава. Вредноста на салата чинеше околу 750.000 евра, а со ова сала ќе се развива и спортскиот туризам. Она што во иднина општина Вевчаник ќе посвети внимание е подготовката и реализацијата на ски центарот на планината Јабланица. Морам да ви кажам една добра вест дека физибилити студијата е успешна. Ги покажа извонредните резултати кои се очекуваа. Значи, имаме перфектни услови, некаде на 2100 надморска висина, со 6 до 7 месеци снег во обилност, и владата после подолг период на разгледување даде дозвола да се работи мастер планот. Општина Вевчани со амбасадорот на Словенија во Македонија развиваат и соработка со која словенците се заинтересирани за изградба во Вевчани и планината Јабланица на велосипедска патека со должина од 30 км и отварање на нова чартер линија за словенските туристи. Туризмот ќе биде најголемиот приоритет на општина Вевчани, а со реконструкција и на старата училишна зграда ќе бидат обезбедени и нови канцеларии, од кои една ќе биде за ману, но и ќе бидат отворени два музеа за вевчанските уметници, како и музеот за карневалските маски. Најголемиот проект ќе биде ски центарот во Вевчани, кој ќе трае неколку години, а владата на Република Македонија даде и дозвола за изготвување на мастер план за оваа инвестиција, план кој ќе биде готов до септември оваа година. Општинските инспекцијски служби од денеска ќе вршат засилена контрола за проверка на начинот и условите под кои се поставува урбаната опрема. За сите прекаршители на законската регулатива нема да има толеранција. Против сите субјекти кои што немаат одобрение, а имаат поставено маси и столици пред угостителските објекти на јавна или приватна површина, како и против оние чие што одобрение не соодействува со фактичката состојба и одобрениот проект, ќе следат соодветни прекршочни пријави. Подсетуваме дека за прв пат оваа година на иницијатива на градоначалникот Никола Бакрачевски, а со цел да се излезе во пресрет на сите заинтересирани субјекти и да се воспостави потребниот ред во оваа дејност уште во декември 2014 година, на седница на Советот на Општина Охрид беше донесена програмата за поставување урбана опрема за 2015 година со одлуки за зоните и висината на цената за краткотраен закоп на градежно земјиште и висината на комуналната такса. Ова од причина да има доволно време за подготовка и прибирање на потребната документација. Општина Охрид нема да дозволи профитирање на сметка на граѓаните, а општинските служби експедитивно ќе одговорат на сите нови барања кои што се во склад со донесената програма и важечките одлуки, велат од Општина Охрид. Стотици луѓе протестираа по улиците на Њујорк и повикаа на правда во знак на солидарност со протестите во Балтимор. Демонстрантите го запреа со браќи од полиците Тајми и Унион Сквер во Њујорк. Порпаролот на полицијата соопшти дека на протестите уапсени се повеќе од 60 лица. Во Бостон, Сиетел, Вашингтон и Минеаполис демонстрациите беа малобројни, а во Бразил стотици повредени во судир помеѓу полицијата и наставниците штрекувачи. За да ги растера демонстрантите, полицијата употребуваше солзавец со гумени куршуми и водени топови. Протести против полициското насилство во САД, по смртта на Фреди Греј, кој почина во болница откако доби повреди на кичмата во полициски притвор во Балтимор, стотици луѓе излегоа на улиците на Њујорк и повикаа за правда, пренесе Ројтерс. Стотици демонстранти се собраа на Юнион Сквер и се обидоа да поминат низ комплексот, запирајќи го целиот сообраќај по улицата. Демонстрантите беа собрани и на Таймс Сквер, блокирајќи го сообраќајот во 7-та авенија. Во Њујорк биле уапсени повеќе од 60 лица, соопшти порпаролот на полицијата. Демонстрациите се во знак на солидарност со протестот во Балтимор против расната дискриминација и прекумерното полициско насилство. Малобројни демонстрации имаше во Бостон, Хјустон, Вашингтон, Ферусон, Сиетел и Минеаполис. Протестот во Балтимор пред зградата на локалниот парламент помина без инциденти, иако неколку дена претходно во овој град имаше најлоши немири во последните неколку децении. Во петок полицијата се очекува да ги предаде заклучоците од внатрешната истрага на околностите околу смртта на Греј на обвинителството, но информацијата нема да биде јавно објавена. Обвинителството треба да одлучи дали ќе покрене обвинение. Министерството за правда води дополнителна истрага за тоа дали имало прекршување на граѓанските права. Во Балтимор ситуацијата е мирна, работата на училиштата и продавниците се обнови, а по улиците се гледаат патрулите на полицијата и војници од Националната гарда.
Најмалку 150 лица се повредени за време на наставнички протести во Бразил. Протестот беше во градот Куритиба, кој се наоѓа во бразилската држава Парана, пренесе Ројтерс. Меѓу повредените има околу 20 полицајци. Полицијата употребила гумени куршуми, солзавец и водени топови за да ги растера демонстрантите. На фотографиите кои ги објавија локалните изданија се гледаат демонстрантите со свои видни шлемови и штитови. Поради обиди за напад врз полицајци, уапсени се 7 лица. Откако демонстрантите се собраа пред градата на локалниот совет за да го изразат своето несогласување за гласањето на бензинските промени, органите на редот презедоа своја акција. Тоа што се случувало надвор било толку страшно што градоначалникот на градот бил принуден да ја отвори зградата за повредените. Органите на редот биле критикувани поради начинот на кој се обидоа да ги задушат демонстрациите, а локалните власти изразиле длабоко жалење од исходот на протестот. Демонстрациите се одржаа во други сектори и во други држави во земјата. Поради тоа што бразилските власти воведоа штедења, голем број држави биле принудени да скратат исплати. Новата фонтана, која што ќе го краси малиот плоштад во близина на музичкото училиште, ќе биде обложена со мозаична декорација. Мозаикот е дело на мозаичарот Никола Упевче, кој што вели дека во зависност од темата и мотивот, време траењето на изработката е различно, но во секој случај е потребно многу време да се изработи. Мотивот е градина полна со цвекиња и вода, како и четирите рајски реки. Мозаична декорација за новата фонтана која се гради во близина на музичкото училиште изработува мозаичарот Никола Упевче. Тој објаснува дека работи на ова уникатна представа, а мотивот и темата ја одредуваат должината на време траењето на изработка. Конкретно во овој случај станува збор за сложена тема, додава Упевче. Тоа е замислено како една прекрасна градина полна со цвекиња и вода. Така да ова представа која изработив се надополнува една многу интересна и уникатна представа која имаме зачувано на нашиот локалитет Плаошник, една уникатна представа на четирите рајски реки. Она што е специфично за овој мотив е дека истиот се појавува на повеќе места низ Медитеранот како Корзика и Тунис, но типичен е само за Охрид во периодот од 4 до 6 век, објаснува мозаичарот. Ова е уникатна представа која ја има на локалитетот Плаошник. Многу значајно е да се напомене дека е почитуван и оригиналниот материјал со кој се изработени оригиналните мозаици. Значи со исти камчиња се работи. Упевче објаснува дека автентичните документи му помогнале да ги обработи портретите. Останува да го видиме за брзо време овој проект кој ќе допринесе во разубавувањето на нашиот град. Подпишан меморандум за соработка помеѓу Црвениот крст Зеволде од Холандија и Црвениот крст Охрид. На средбата свечено беа предадени клучевите од специализираното амбулантно возило донација од Црвен крст Зеволде за потребите на град Охрид и општина Дебарца. На средбата присуствуваше и заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој упати голема благодарност за оваа донација. Подпишан меморандум на соработка на Црвениот крст од Охрид и Црвениот крст Зеволде од Холандија. Истовремено на средбата беше прикажано и специализираното амбулантно возило донација од страна на Црвениот крст Зеволде за потребите на град Охрид и општина Дебрца. Оваа соработка која што ја имаме, ево со задоволство можам да кажам дека на некој начин е потенцирана или втемелена со донацијата која што Црвен крст Зеволде, односно во соработка со Националниот здравствен сервис на Холандија, успеа да ја донира на Црвен крст Охрид, односно на градот Охрид, а тоа е едно специјално возило. Фокусот на соработката со Зеволде е во делот на првата помош, делот на безбедноста на вода и делот на безбедноста на планина, истакна Точков. Самата приказна за почетокот на оваа соработка започнува пред две години, кога Карла Лортие била во посета на Црвениот крст од Охрид, како турист и се воочило дека потребата од ново амбулантно возило е необходна. После моето фраќање во Оландија разбрав дека Здравствениот сервис на Оландија има намера да отуктува 4 амбулантни возила и затоа ги контактира. После кратко време добив телефонски повик од господин Хендрик Хрун дека Здравствениот сервис на Оландија сака да донира едно своите возила. За транспортот и потребната опрема на амбулантното возило се организираа повеќе добротворни акции за прибирање парични средства за реализација на оваа активност.
Амбулантното возило е специализирано возило во многу добра состојба. Тоа вози на плин наместо на бензин, што значи дека е поевтино и истовремено не ја загадува околината. И заменик градоначалникот Ангел Јанев се заблагодари за донацијата и порача дека сите холандски туристи се добредојдени во Охрид. Во името на граѓаните на Охрид, јас се заблагодарувам на нив. Прекрасен е поклонот и се надевам дека уште еднаш ова е почеток на многу соработки кои што ќе имаме. Овие денови е во тек обуката која добиваат нашите тимови од Црвен крст, од страна на инструкторите од Холандија, која ќе продолжи до 6 мај. Најновото руско оружје е презентирано пред публиката на пробната парада во Москва. Илјадници московјани успеа да го видат најновото оружје и војната опрема на Московскиот Црвен плоштад за време на ноќната проба на парадата на денот на победата над фашизмот. За да се зачува интересот за главната парада, најважните делови од тенкот биле прекриени со покривка. На парадата ќе учествуваат околу 15.000 војници, а ќе се презентираат и над 200 парчиња оружје, како и останатите нови воени технологии. Москва го покажа најновото оружје. Илјадници жители на Москва имаа можност да го видат најновото моќно оружје на Русија во текот на првата проба пред парадата за 9 мај, денот на победата над фашизмот. За прв пат оваа година пред големата публика настап вежбаа пешадијата од Русија, Ерменија, Азербејџан, Белорусија, Казахстан, Киргистан и Таџикистан. На првата проба присуствуваа и војници од Индија, Монголија, Србија и Кина. Најочекуваниот момент на пробата беше дебитот на најновиот руски модел на Тенк Т-14 Армата, а беше прикажана и најновата самоносечка 152-милиметарска хубица Коалишин ЦБ. Војниот тенк има радарски систем кој може да следи и до 40 метри на земјата и 25 во воздухот во радиус од 100 километри. Најважните делови од прикажаната војна техника биле маскирани со специјални покривки со цел да се зачува интересот за главната парада на 9 мај, со која ќе се одбележи 70 годишнината од поразот на нацистичка Германија. Околу 15.000 војници ќе учествуваат на парадата, а ќе бидат презентирани и околу 200 парчиња оружје, од кои досега некои и не се видени. На 4, 6 и 7 мај ќе бидат одржани уште три големи проби до парадата на денот на победата. 30. април е прогласен за меѓународен ден на джез музиката од страна на УНЕСКО во 2011 година по предлог на Херби Хенкок. Пораката на УНЕСКО за овој ден ја пренесе генералната секретарка Ирина Бокова и рече дека джез музиката денеска ни е попотребна од било кога досега, за да им донесе на луѓето повеќе слобода, мир и нови форми за борба против омразата. Еден од познатите современи джез творци на во светски размери и охријанецот Владимир Четкар. Джезот е музички стил кој се појавил во почетокот на 20-тиот век во афроамериканските заедници во јужниот дел на Соединетите Американски држави. Настанал со мешање на африкански и европски музички традиции. Едно од моментално најзвучните творечки джез имиња во светски рамки, нашиот сограѓанин Владимир Четкар вели дека самата форма на джезот е едно мултикултурно движење, сплет на приказни, опресија, символ на слобода на изразување, единство и мир. Јас секогаш ке сум повторно македонски музичар, повторно од Охрид, а мојата музика ќе е, да кажам, по-интернационална, по-чиста форма на поп, на сол, на диско, на фанк, на джез. И мислам дека тоа е многу битно, бидејќи така се пробиваме во светот како космополити, како луѓе кои знаат да прифатат нека културна форма и да го дадат својот одговор на тој израз. Токму во тој правец јас се движам со моите два албуми и така ја промовирам мојата музика, а истовремено и моето потекло, додава Четкар. Прогласувањето на овој ден е иницијатива на УНЕСКО, а и нашиот Охрид е град на УНЕСКО, па токму тоа е убавиот момент на поврзување, вели тој. Јас се обожавам традиционална музика. Најпоке сакам да се дружам со фамилијата, со претеливе на традиционална музика, ама сакам да ја учествувам. Уживам во чиста форма, некако микс на джез етно или рок етно, поп етно. За мене тоа е многу деликатна сфера, бидејќи многу често чистата форма е најсофистицирана, најчиста и нај, да кажам, далеку од кичот. Владимир Четкар е артист кој настапува на најдобрите светски сцени за джез музика и е уметник од светски размери, но веројатно нема поголема големина од неговата едноставност и искреност во изразувањето како уметник и како човек.
По четврти пат во Охрид за празникот 1 мај се одржува фестивалот Track and Roll во организација на Backdoor Band. Оно што е карактеристично за нивниот настап е тоа што фестивалот започнува со жива свирка која што се изведува на камион. Главниот настан ке се случува на Охридскиот плоштад, каде и ке настапат музички звезди од цела Македонија. Освен забавата, овој настан има и хуманитарен карактер, односно ке може да се донира за да му се помогне на Зоран Георгиевски од Вевчани. Медиумски покровител на фестивалот е регионалната телевизија О2. Во организација на Охридскиот Backdoor Band, по четврти пат се одржува фестивалот Track and Roll, токму за празникот 1 мај. Идејата произлегла од можноста во Охрид како туристички град, токму на овој празник да се организира нешто ново, интересно и уникатно на туристите кои доаѓаат од сите краеви. Backdoor Band по четврти пат ќе овозможат добра рок-н-рол свирка, која ќе може да се слушне низ целиот град, бидејќи се изведува токму на камион. И централниот настан е навлезов од пристаништето на плоштад, и таму ќе се одвиват од 2:14 часот до 17 часот, нега 3 сати, ќе имат супер рок-н-рол забава. Сите сте поканети да дојдете во шо поголем број. Оваа година на централното збиднување присутните ќе можат да се забавуваат и на музиката на музичките гости од цела Македонија. И тоа паркети од Битола, нашиот виртуоз на гитара Дамјан Печиновски, Смок Шекерс од Кавадарци, Бендот Ерапшн исто така од Битола. Покрај забавата овој настан има и хуманитарен карактер, односно ќе може да се донира за Зоран Георгиевски од Вевчани. Исто треба напоменам дека ќе биде поставена и кутија за хуманитарни цели за другарчево од Вевчани да се помогне. Може секој што ќе дојде да си постави, да си стави колку сагат пари, колку ше е во можност, све е добро дојдено, да искористиме цела ситуација да се поможе. Групата ја сочинуваат Жарко Јакимовски вокал, Лазе Фармаковски гитара, Александар Маркович Ринго бас гитара и Никола Ози тапани. Настанот се овозможува со поддршка на Општина Охрид, СВР Охрид, Ликвид Кафе, Дискотека Парк, Хотел Табана, Сити Лайт Медија, Джек Данијелс, Елбо и сите поддржувачи на овој настан. Медиумски покровител на настанот е регионалната телевизија О2. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 36-годишниот ГА од Охрид. Пријавениот на повеќе наркозависници од Охрид им вршел продажба на опојна дрога хероин, но и посредување во набавка на опојната дрога. ГА, хероинот што го поседувал од по 5-10 грама, најнапред ги препакувал и во помали дози ги продавал на лица наркозависници од Охрид. Тој планирал со дополнително мешање и препакување да направи околу 50 помали паковки со хероин кој понатаму сакал да ги продава по цена од по 1000 денари. На 27 овој месец пријавениот од лицето ИД 26, познат наркозависник од Охрид, примил 10.000 денари со цел да набави хероин за лична употреба, но и за натамошна продажба. Истиот ден во 17 часот 40 минути полициските инспектори пред неговата куќа ги затекна ИД 26 заедно со пријавениот ГА 36 и ДР 27 наркозависник од Охрид. Забележувајќи ги полициските оперативци, пријавениот ГА од десниот џеб од јакната исфрлил две најлонски кеси со кафеава прашкаста материја. Истите се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Пријавениот ГА е лице познат на службата против кого и досега по слични основи се поднесувани кривични пријави. Синоќе во спортската сала Борис Трајковски, македонската ракометна репрезентација го пречека ракометниот гигант помеѓу репрезентациите наречен Франција. Пред околу 6800 верни поддржувачи на црвено-жолтата боја, избраниците на селекторот Ивица Обрван одиграа максимално борбено и покрај поразот од 25-27. Гордо со кренати глави заминаа во соблекувалните. Во одва информациите од изминатата ноќ во НБА лигата, каде што се одиграа два дуели од плейофот, а таму настап имаше и нашиот интернационалец Перо Антич со својот тим Атланта. Јастребите стигнаа до значајна победа на домашен терен, а Мемфис со четврта победа над Портланд ја обезбеди пласман во наредната фаза. В
Вчера во салата Борис Трајковски во Скопје, пред околу 6800 гледачи, македонската ракометна репрезентација уште еднаш докажа дека припаѓа во светската елита, односно дека заслужено се наоѓа во друштво меѓу најдобрите 10 репрезентации. После големата борба во сите 60 минути и силниот отпор на македонските ракометари, светскиот првак Франција, кој суеверено владее во европскиот и светскиот машки репрезентативен ракомет, успеа да обезбеди минимална победа од 25-27. Во текот на целиот надпревар, избраниците на селекторот Ивица Обарван играа пожртвувано и не дозволија гостите да направат посериозна предност. На полувремето французите заминаа со водство од 2 голови, а резултатот беше 13-15. Највисоката предност на надпреварот, триколорите ја остварија во 40-тата минута, поведувајќи со 22-17, но и по негативата од 5 голови нашите репрезентативци не се откажаа. Црвено-жолтите играчи пронајдоа сили во самиот финиш и во 57-та минута успеаа да стигнат до ветувачки 25-26, но за жал неколкуте грешки во завршницата спречија сензација во Скопје. Најдобри стрелци во нашата репрезентација беа Кирил Лазаров со 8 погодоци и Дејан Манасков со 5 голови, додека кај французите најефикасни беа Михаел Гигу со 6 постигнати погодоци и Тимотеј Нагесан со 5 голови. На вториот надпревар од нашата група, кој се играше во Шафхаузен, чешката репрезентација ја победи Швајцарија со 30-26 и сега чесите имаат 3 бода по 3 одиграни кола, исто колку што има и нашата репрезентација. Кошаркарите на Атланта Хокс го искористија домашниот терен и славеа над Бруклин со 107-97 за водство од 30-2 во плейоф серијата. Македонскиот интернационалец Перо Антич одигра солидна партија и за нешто помалку од 18 минути поминати на паркетот, зад своето име запиша 8 поени, 4 скока и по една асистенција и блокада. Најефикасен во победничкиот тим беше Демар Керо со 24 реализирани поени, 7 скокови и 3 асистенци, додека Ал Хорфорд и Џеф Тик постигнаа по 20 поени. Во редовите на Бруклин се истакна Алан Андерсон со 23 уфрлени поени. Мемфис се пласира во полуфиналето на Западот, откако синоќа триумфираше против Портланд со 99-93 и вкупни 4-1 во серијата над превари. Предводник во четвртата победа на Мемфис против Портланд беше Марк Гасол со 26 постигнати поени, 14 скокови и 3 асистенци, додека најефикасен на преварот беше резервниот играч на Портланд, CJ McCollum со 33 реализирани поени. Мемфис за противник во наредната фаза од плейофот го имаат најдобриот тим во регуларниот дел од сезоната Golden State Warriors, а надпреварите помеѓу овие два тима започнуваат во недела. Денеска во Охридскиот регион провладува сончево и топло време. За време на продолжениот празничен викенд ќе се задржи променливо облачно и потопло време со сончеви периоди. Во попладневните часови во овие денови ќе има услови за појава на локален краткотраен дож. Во петок и сабота ќе дува и повремено засилен југозападен ветер, особено во западните делови од земјата. На О2 следува метео. Почитувани, на телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Флеш вестите се во 18 часот, а Централниот Дневник во 20 часот. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.